Во недела продолжуваат возбудувањата во третата фудбалска лига Исток и разврските околу изгледот на табелата, како на врвот, така и на дното. По паузата од две кола, Сова гостува во Виница, каде против соседот Слога 1934 ќе настојува да ја продолжи победничката серија и да освои нови три бода во борбата за зачувување на третата позиција на табелата, која директно води во втората лига. Сигурно е дека нема да биде лесно, бидејќи на ваквите локални дерби натпревари, фудбалерите секогаш го даваат максимумот. Додатно се мотивираат и знаат да одиграат најдобро што можат. Меѓутоа, за очекување е дека квалитетот на жолто-сините ќе дојде до израз и дека соговци победнички ќе се вратат од Виница. Во ова коло уште едно соседско дерби го привлекува вниманието, а се игра во Берово, каде Малеш ја пречекува екипата на Кит Го од Пехчево. Домаќините велат дека се подготвува вистински фудбалски спектакл и дека се сигурни оти бодовите ќе останат во Берово. На другите натпревари играат: во Струмица ФК Беласица ја пречекува екипата на Овчеполе, во Радовиш Плачковица игра со Работник Џумалија, во Македонско Каменица Каменица САСА игра со Тиверија, во Виница Слога 1934 Осогово, во Радово Напредок Здравје ќе игра против Василево и во Берово Малеш го пречекува Кит Го од Пехчево.